Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани представници на медиумите, Социјалдемократскиот сојуз како политичка партија располага со огромна документација собственост на Република Македонија, од која што произлегува дека во Македонија се одвивала масовна операција на нелегално прислушување од гигантски размери. До јавното обвинителство во петокот, како што информиравме, беа поднесени дел од доказите за оваа операција. Дел ќе бидат поднесени во понатамошната постапка, а комплетно се што поседуваме ќе биде доставено до соодветните државни органи, штом се исполнат условите да биде разграничена правосудската од извршната власт. Станува збор за разговори повеќе од 100.000 во транскрипти, повеќе од 18.000 SMS пораки во транскрипти, повеќе од 12.000 различни телефонски броеви од прислушувањето што го правела власта на над 20.000 граѓани на Република Македонија. Денес ќе презентираме дел од доказите што ќе потврдат кој следел и прислушувал во Република Македонија и како го правел тоа. Почитувани граѓани, материјалите што денеска ќе ги споделиме со јавноста во Македонија ќе го потврдат она што го говориме од самиот почеток. Податоците за нелегалното прислушување потекнуваат од постоечкиот систем за следење на комуникациите во Управата за безбедност и контраразузнавање при Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Какви странски служби, какви комбиња, каква шпионажа или пучови? Сашо Мјалков и Никола Груевски со години неовластено прислушкувале граѓани на Република Македонија. Еве на кој начин се воделе евиденциите од прислушуваните од страна на власт. Еден вид на доказните материјали се изработени во Excel програма, во материјали кои што потекнуваат од системот за контрола на комуникациите во Управата за безбедност и контраразузнавање при Министерството за внатрешни работи. Станува збор за материјали од над 10.000 страници, доставени до јавното обвинителство. Овие докази не може да бидат третирани како класифицирани информации, бидејќи се работи за неовластено прислушување и за злоупотреба на опремата за следење на комуникациите за лични и партиски цели. Постојат два вида евиденции во Excel. Можете да видите на видео бимот во овие Excel табели е водена евиденцијата на следните на следените и прислушуваните лица според нивните телефонски броеви. Во документите овие лица се водени под определена шифра. Наведени се нивните телефонски броеви. Наведени се имињата на операторите задолжени за следење на комуникацијата. Внимавајте, станува збор за вработени во Министерството за внатрешни работи. Секако тоа не можеме да го објавиме поради заштита на нивниот личен идентитет, но е доставено до јавното обвинителство. Лицата што се следени се водени под псевдоними. Например, председателот на СДСМ, јас сум воден под псевдонимот ДС Зеко. Поранешниот председател на државата и поранешен председател на СДСМ Бранко Црвенковски е воден под псевдонимот Крст. Најверниот извршител на Валканите криминални активности на Никола Груевски, Милијана Киевски е воден под псевдонимот Тутин. Послушничката на Груевски во парламентот Силвана Бонева е водена под псевдонимот Босил. Најголемиот полтрон на Груевски во медиумскиот простор, главниот и одговорен уредник на ТВ Сител, Драган Павлович Латас е воден под псевдонимот Талас. Владо Бучковски е воден под псевдонимот НДС Бува. Овде ќе препознаете и други личности од раководството на опозицијата, од политичкиот и јавниот живот. Во овие табели постои графа опис, во која што, како што може да се види, главно се наведени адреси, и тоа на собственици и корисници на телефони. Секаде не се собственици на телефони, заради тоа што се собственост некогаш и на државни институции, а ги користи одредена личност која што е таргет на прислушување. Ќе ви поделиме секако примероци од ова што ви го презентираме. Постои друг вид евидентирање во Excel. Тука
Како што може да видите, тоа е вториот дел на Excel табели. Тука, како што можете да видите на видеообимот, се наведени лицата кои што се таргетираат УБК и на Груевски преку шифрите според кои што ги води УБК, како и транскрипти од нивните прислушувани разговори во Excel табели. Аудио снимките од нелегално прислушуваните разговори биле претечувани во симнат пишан материјал транскрипти. Гледате дека во изборот на денешната пресконференција во едниот дел од доказите преку Excel табелите издвоивме докази за следење на албанските политичари и личности од јавниот живот, а во другиот Excel се издвоени политичари од македонскиот политички живот и други личности од јавниот живот. Другиот вид доказ е материјал. Се докази од фазата на репродукција од системот за следење на комуникациите при УБК на МВР. Системот на контрола на комуникациите при МВР на РМ има безбедносен протокол, предлог, одобрување, реализација, функционалност и престанок. Самиот систем на контрола на комуникациите при Министерството за внатрешни работи на Република Македонија има неколку фази: таргетирање, мапирање, филтрирање, експлоатација, репродукција, анализа, трансфер и така натаму. Станува збор, како трет доказ, за доказен материјал од фазата репродукција на вкупно 1595 страни доставени до јавното обвинителство. Примероци денеска ќе добиете секако сите. Фазата на репродукција од системот за следење на комуникации опфаќа формулирање транскрипти од аудио снимки и анализи. Овие материјали докажуваат класична злоупотреба на системот за следење на комуникациите што постои во УБК со цел следење на комуникациите на опозицијата и критички настроената јавност, подготвени за крајна намена. Ќе можете да погледнете примери од овие транскрипти каде што детално се опишани телефонски разговори на таргетирани лица од страна на УБК и анализа на разговорите што ги водат. Станува збор за незаконско следење од страна на власта со години на опозицијата, на критичката јавност, невладените организации, граѓанските здруженија, поединци, но и академската заедница, верските заедници, како што веќе порано информиравме за целото тоа. Третиот и односно четвртиот вид докази се околу 400 аудио записи веќе објавени на пресконференција. Од овие материјали може да се утврди дека се следени и прислушувани лица чии комуникации никогаш не биле предмет на законско следење. Јас најавив дека освен објавени аудио снимки до јавното обвинителство, доставивме и 13 необјавени аудио разговори. Денес ке имате можност да ги слушнете тие разговори што следуваат во продолжение. Но, од тие разговори, почитувани граѓани, ке се уверите што се Јанкуловска и Мијалков правеле за со закон да се заштитат за оваа монструозна операција на влегување во приватните животи на илјадници граѓани во Република Македонија. Тука ќе слушнете најдиректно признание од Гордана Јанкуловска дека со опремата на МВР може да се лоцира кој сака телефонски број. Ова Јанкуловска му го признава на портпаролот Котевски, кој нарачува кај неговата шефица едно такво следење, а го потврдува и Сашо Мијалков, конкретно во разговор во неговото договарање со собственикот на канал 5 телевизија Емил Стојменов, кога бара дај ми име и телефон, па јас ќе го проверам човекот. Ќе слушнете повеќе разговори помеѓу Гордана Јанкуловска и Трајко Велјановски и Јанкуловска и директорот на УБК Сашо Мијалков, како законски обезбедуваат во УБК да не може да влезе без најава Собраниската комисија задолжена за надзор над работата на УБК и на Агенцијата за разузнавање. Тоа е истата таа комисија која што никогаш не успеа досега да влезе во УБК, затоа што Јанкуловска така го менеджирала тоа. Ке го слушнете и ова незино признание. Ке слушнете и директно од директорот на УБК Сашо Мијалков, братучедот на Никола Груевски, колку стотици лица бара Мијалков за УБК, затоа што оперативата била зголемена, дека тие лица мора да се обучат за ракување со опремата од Израел,
за која што веќе објавивме на кој начин ја донел во Македонија Мијалков и какви провизии земал. Денеска ќе се потврди што била крајна цел на таа опрема во суштествата, како што ја нарекува самиот Мијалков, опремата. Најголем дел од разговорите се случуваат кога по предлог на Европската Унија се сугерира власта заедно со опозицијата да го донесе законот за следење на комуникациите. Станува збор за септември 2012 година, кога парламентот дебатира за тој закон и го носи самиот закон. Еве ги снимките, вкупно 13. Да. Нашиве на канал 5 алфите како ги снимале. Мислам, канал 5 како ги снимале алфите. Ова ексклузивно видео од апсењето на Лјуби. Не сум гледала. Јако е него. Сакав да прашам нешто сега, мене ме замоли Васе, овој Доневски, не ќе да досадја. А не е ништо посебно, него не знам, наши ја проверуваат ли она да лоцираат телефони, имаат таква можност, имаат дали. Техничка мислиш или што е работата? Да, бај да прекумовим, ака бе не му се досадја на него, пошто за телефонот ќерка. Што е работата, и го кажи ме, ај пократко. Добре, украле на ќерка му айфон. Нека пријави, ке го лоцираме. Не, он пријавил, него ми пушташе и број да може да го лоцираме, да им да. Може да го лоцираме, ќе го лоцираме. На кого да му? Ако е уклучен, на Горан јави му со Дубок. Готово, ајде. Ајде, ајде, чао. Да. Ало? Еј, кажи. Само да ви, вие чутете се, ја ќе ви кажувам. Во врска со ова вчера што зборевме за овие што се надвора одат по болници, се договоривме со Горанчи и со Апостол да ги надгледуваат и оној момент кога ќе искочат да направат службена белешка и да го информираме судот дека они го напуштаат домот и да ги даат наредба да ги приберат. Меѓутоа, тоа е едната, а другото е новиот адвокат кој што сега ги брани по службена должност, му прават притисоци одредени структури, како адвокати, така и овие политичари од Каршија. Па ние вчера направивме некои предлози за мерки, ќе ги видите, ќе ви ги донесат сега. Важно. Па да може да ги, што се вика, да ги уапсиме и да ги затвориме ние. Важи, важи, што треба за да немаме после... Сега, дечки, веќе ви денеса тоа ќе погледате за мерките, okay. Така да, да ги документирам. Ако, сега не знам за од колку саат ви треба, би требало брзо да завршам, ама ако е поитно, влада нека ми ги донесат. За ова што викаме за центаров, дали воопшто да го отвараме на 7 мај ми е мене прашањето? Е, па, ќе видиме колку сте спремни. Оти сака ти обидел да дојдат из Алциве. Не бе, за спремни мислам дека неаме проблем, него у контекст на другава работа, знаеш, нели ние викаме неаме снимки, неаме ова, неаме она, а промовираме таков центар. Добро, го отвараме после слушкава шо. До тога сме немале. Абе, до тога сме немале, него суштинската разлика е дали нешто до тогаш ќе завршиме со убиството. Ако завршиме, е полн погодок, знаеш, ама ако не завршиме... Не. Тоа... Ајде да видиме уште ден-два, па ќе се договориме, вали? Да не прејудицираме се, значи мене ми беше таа грижа. Окей. Важи, ајде, чао. Зборев со Оливер, затоа се одмога ти пренесам. Аха. Шо е, Оливер, да... Не, знаеш, јам понуди фолкон. И си вака, да кратам. Спремен сме и ка све друго се повлечам. Само за комисијата има. Ама да, да пришат. Ама ептено, моше е формулацијата, бе, Трајко. Таму ние имаме ставено кога сака без најава комисијата, нели, заради тоа што викаме у полн состав. И се, ако го избришеме полн состав, нити пишува колку му ге да дојдат. Не, нивниот амандман. Е, па нивниот е, значи, нивниот вика зборовите полн состав се бришат, да? И уште нешто таму се додава, комисијата носи одлука со мнозинство од гласовите, што тоа секако е прашање на деловник. Да. Тоа не знам ни зошто го ставаат у закон, ама ајде, нема врска. И тоа значи дека ќе остане дека комисијата во секое време без најава може да врши проверка.
Односно и еден и двајца членови и тројца. Јас тоа и му реков, викам, тоа е партиска комисија, таков простор оставаме. Ама они очигледно го збореле, оти он преѓе, нели прошлиот пат сам беше. Сега дојде со Минчев и со Емилијан. А Појачање? Да, Појачање и овие додаваат ова. Она викам, бе, вие тројца ми се собравте, овдека ме нападнавте. Се, а, тука, се а, така си правевте мове тука. Абе, ние, знаеш, јас дојдов на комисија. И а, он седеше надвор, викам, Оливер, ај да се видиме, да не почнам да ти ги одбивам амандманиве, да знаеме на што сме. И добро, тоа истото ми го каже, би прифатиле да повлечеме све, само за комисијата. Бе, викам, дај да најдеме за комисијата. Значи, викам, сакам да направиме и ние чекор, и вие чекор негде да се најде. Ама гледам дека ептен тука се цврсто решени. Оти они, и са не знам на кого му вртеше Минчев, дали на ПЦ или на некој друг, или па на никој, не можам да кажам, не е ни битно. Не, вика, нема, нема кај нас, вика, и у партија сме го збореле тоа урона. И јас видов дека, фактички, тој амандман е меѓу последните. И јас ако стигнам до тој, и им ги одбијам сите, може, знаеш, ако не сме договорени да се добие спечаток, дека ништо не прифаќаме. И викам, ај викам да подразмислиме уште малку, па дополнително ќе ја закажеме комисијава. И ја мислам да не брзаме со закажување, уште да направиме уште некој обид. Е, Горде, шо е, шо имам? Абе, кратко уште една работа, овие комуњари, веот, како заминав јас, со Трајко седнале. Пошто знае се, а гледат дека битно не е да пройде законот, ама и они незгодно ќе поминат со странциве. Па Трајко им дал еден предлог, ако го прифатат по мене е окей, практично целиот тој член што се однесува на надворот на комисијата да се брише, што значи ќе си остане како до сега. А, ако... Така е добро. Така е добро, ние нели ради Европска комисија го ставивме, иначе и фактички трну здрава нога си стависме, а ако ептен не се сложат па тоа, им дава и уште една алтернатива да се избрише тој дел дека ненајавено може да доаѓаат, што значи пак, кога ќе доаѓаат, ќе мора да се најават. А не, ненајавено е да речеме три пати во годината, например. Ние да пробаме да не, до... не, ние да пробаме да не доаѓаат воопшто ненајавено. Знаеш, како сега шо е? А јавено и да речеме два пати, три пати или квартално. Ама квартално е многу. Не и може да ни да доаѓа да кога ќе им текне, како тоа, кај го има тоа? Разбираш, не, значи да биде... Не, да биде ограничено. И второ, да биде ограничено со некој брок. Е, сега тоа со ограничено, мислам, они тешко ќе го прифатат, оти ич го немавме спомнато до сега. Ама да пробаме! Е, си пробаме, и готово. Да, не, да пробаме. Ама не, само не може они 365 пати да доаѓаат. Не, види, ако но треба да се... На... Закон, ќе дојде некој идиот кај Емилијан Цанковиќ и секој ден ќе не дојде таму. Да, не, да, и ќе ти се изживљава. И ќе се изживљава. Па, еве и најавено, ама ќе се кажува секој трети ден. Абе, добро, друго е најавено, знаеш, најавено, па ќе му речеш дојди у вторник, не можам у среда, по-друго е, ама не е добро да ти доаѓа на три дена. Не, не, тука... нека има некој број, нека еднаш, максимум да биде еднаш квартално. И па, тоа ајде, е максимална бројка. Ајде видиме и тоа ќе му речам на... На три месеца, тоа е пречесто, како ти кажам. Ама тоа е вака, ја и ти да правиме море. Иначе, еднаш полигович, да кажем, два пати или три пати годината, пример. Абе, ние да им предложиме, па ако пройде, супер. Еднаш, два пати годишто предложим. А тоа да не е најавено, мислам по секоја цена да се прави. Тоа не е најавено, не може да прифатиме. Тоа не може, посебно не може што они не прифаќаат у полн состав, знаеш, сега да. Не може ни све по наше, ни све по нивно. Да. За да пробаме да се најдеме негде работава, чисто за тоа сакав да те апдейтирам, пошто ја само што заминав ми зборав со тебе, они кај Трајко отишле, што е окей. Да. Најбоја е да пројде ова што ја вика Трајко. Види, тоа е идеална ситуација, да се брише и ајд со здравје, па они нека ставаат у демовник, дали ке гласаат со мнозинство или не мнозинство, тоа и така ние не може да ги ограничиме. Да, добро. Ајде да видиме ајде, тоа. Окей, ајде. Чао, чао. Ало? Горде? Еј, кажи. И уште една работа. Колку време може тоа е таа контрола? Не да влезат и да трае 12 месеца. Не, о,
они, мислам, и не може да седат неограничено, може тоа да некако да, со деловни да го уредат. Знаеш, мислам, да, тоа не го ставаме во закон. Има и логопедот и ова, знаеш. Да, да, ама да не им го ставаме во закон. Да, да. Пошто, знаеш, ако... Не може да прави тоа, пошто, да. Знаеш, ако отвориш врата за рок и тука ќе ти преговараат, а вака нигде не... Ако отвориме тоа, ќе кажа, а, знаеш, ти им текне, да, а, се, а, толку дена, волку дена, вака... И политички, дошле, е тебе бесте, видовте шо видовте, ајд со здрави. Ајд, чао, ајд. Колку, абе, по мене, колку помалку пишува у закон за нас е толку по-добро. Да. Не, okay. Се, еве и со ова шо го стависме, трнци стависме, ама да бараме да излеземе од ситуацијава. Окей, ајде, чао. Да? Сега зборев, министерке. И човека? Му е, вика, добро, ајде да прашам, а вика, за она, значи, првиот став да се брише и да остани со множество гласови, така, така беше? Да, да, да. Да, она ама, чекай, ама да има представник и од власта и од опозицијата, значи, да, да не е она без најава. Не, не, може така се, не да прекаја се, не ти прифаќа. Не без ама, најава. Тоа... Секе, вака се. Значи, тие имат амандмани, не? Да. Во делот ке што пишува првиот став е без најава, така? Не, први они бара во првиот став пишува значи може полниот, може без најава во полн состав. Да. Они бараат полниот состав да се брише. И да остане првиот став ќе биде без најава. Да. Да. Е тоа нас не ни одговара. Чекай, тоа не одговара. А вториот пишува со множество гласови. Да. Така. Е сега од двата става првиот став без најаве тоа да се тргни, значи ќе мора да се најават. А вториот став... А втората ја носи со мнозинство, тоа е окей. Тоа е и сега така устави. И сега е така функционира. И сега е така. Значи, да. Они ќе донесат одлука секако. Ние не може да им речеме носете ја со две третини, со деловник го уредуваат тоа. Да. И нормално е, ќе се најават. Има да, е така. Тоа е. Како ти тоа шо праеше, се најавуваше, па ја дурмо одговорам. На е, тоа се сведува. Инако не можеме да, да нема шанси да прифатат и да има представник за две третини и да има представник еден од власт или еден од власт. Не, ама добро, вака кога треба со најава, плюс нашите таму ке рипа да бидам јас во тимот, да не бидам јас, да, знаеш. Да, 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 да. И друго е, кога е со најава, купуваш еден ден. Значи, он ке даде изјава, ти ке дадеш изјава, после ке видиме. А да е без најава, може буквално он се бајле да закаже комисија, тројца значи, да се состанат и да ти дојдат. Значи, ја им реков првиот став да се бриши. Значи, телосно, да, значи, да. Телосно да се бриши и полн состав и без најава дека, да се бриши. Фактички тогаш ќе остане дека надзор врши комисијата и дека одлуката за надзор ја носи со мнозинство гласа е, и толку. Така, е, така, тоа ќе а ми. Тоа и сега го имаат они во нивниот и во деловникот и во вашите закони собрани. Е, ете, ете. Е, па ај нека ни пушти јавер, ако е, тоа е така, ја му кажав, да, викам, да, оди на тоа, ај да прашам, вика, со Игор, попосто ми се јави за 5 минути, и сепак, вика, че треба да, да прашам у партија, ама мислам дека се расположени, се расположени, мислам дека ќе го прифатат, и, рече, или... и секој случај, вика, до вечер ќе ти вратат. Супер. Или тоа, или па скроз тој член да го избришеме, пак на исто се сведува. Носат со многи. Не, не сега да. Не сега. Добро, ти кажамо да спектна суштина исто е. Знам, исто е. Исто е. Тие после му деловникот го решават и тоа. А деловникот го носат, пошто има сам, самите множите. Да, да, да. Да, така. Со тоа што наши веќе треба да бидат малку поагилни, да одат редовно тие работи. Е, така, да, да. Да. Е тоа е тоа. И понатаму немаш ништо посебно. Овој сакаше да го политизира со Љубе Тавеш и некој другото не. Еве добро, види, они ко анкетна комисија која има, ќе дојдат еднаш. Ќе ги кај ќе ги однесеш, ќе ги однесеш и тоа е. Тоа е, да, да, да. А ова твој закон мора да го надиме, не смееме да идеме со. Абе, мора некако да најдеме за тоа решение. Да. Да. Ја исто и со овие од кај мене со се стручњаци ве, со Сашо Козбурим. Не, ве вика ништо да не им прифаќаме. Ве викам, најубаво е ништо да не им прифаќаме. Ама не можеме да го донесеме, немаме две третини. И како ќе го донесеме да не се прифаќаме? Па ја тоа имам, ја плом, дека не се, а нормално ни сакат да си се покомотни во УБК.
Мислам, и ја сакам да се покомотниот, и ја сум министер, по мене стапот ќе биде. И ја сакам одека демократија да има со 123 пратеници од ВМРО. Така, ама... Да, и да не се... Не, ако да се најдеме, ако може... Ај, ќе зборам со Оливер. Ај, ти збори, па пушти ме, ја верат па со Тони да договарам. Ваш и договарам. Окей, хајде, поздрав, чао. Вечер се гледаме, така? Вечер, да, во 7. Добро, хајде, чао. Да? Е, Горде, здраво, Никола. Здраво, Никола. Горде, само што излагам лотка и човеков сега. Можеш да збориш? Да бе, да, на работа се. Да, вакво, направихме му овец, значи прво зова што ми кажа ти, му кажав, ми рече дека се напаѓа да разговара за опозиција да го поддржи ова. Измените му објаснив дека проблемот е тоа со комисијата, дека ти имаш у предлогот доставено да може да доаѓа ненајавено, ама комисија. Да, де полно со да, не знам, индивидуално екскурзии да се прават таму и дека бака може да предизвика проблеми и дека сега тоа ти е ставено као некоја утена за дали ќе помине законот или не. Вика, разбирам, не би требало да е така, се напаќа да правим ова, значи. Е, па добро, супер. Ало? Ало, шо пришташо? Ништо, Горде, еве, излегов малце, па... На една пијачка, па... На здравје да ти е. Да. Слушай, многу да не те гњавам, една консултација последна за законот. Јас ја патив работава. А, значи, комуњариве има шанси да прифатат, се и со Трајко зборевме, пошо он од една, ја од друга ги притискаме, една опција што мислам дека е окей, ама да се преслушам и со тебе. Практично, целиот тој стап, кај што пишува дека комисијата ненајавено во полн состав може да дојде во МВР да го избришеме, да. Тоа значи дека не е ненајавено, мора да се најават. Само да, таму има во законот, нели, надзор врши комисијата формирана од собрание, во самиот закон има како е составена, само да го додадеме тој членот од деловникот дека одлуката ја носи со мнозинство гласови, што и сега е така. Која одлука тоа, е ноци? Одлука за што? Одлука да врши надзор на ДУБК. Аха, ама, со мнозинство ама они и сега така ја носат. Мнозинство има кој? Ние. Не, мнозинство они имаат. Има. Добро, значи они може да носат добро. Он. Да, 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 ама знаеш, мора да се најава. Не знам, дај да ја видиме целата реченица како ќе биде и да ја споредиме со тоа како е сега. Сега ќе ти ја кажам, да отворам само на компјутер. Практично они, демек сега шо би бил договорот. Нели ние во тој дел им се бунефме, договорот би бил... они да отстапат од тоа во полн состав и ненајавено, ама сега да не биде ефтен бламирачки, целосно да го избришеме, знаеш, пошо иначе нема како да го премоти. Да, ама ако не пишува дека треба да се најават, тоа исто така може да значи дека може и да не се најават. Да, ама тоа ж не мораш да ги пуштиш, како што е сега. Сваѓаш, они сега носат одлука и те известуваат дека ќе вршат надзор. Ако ти дојдат ненајавени, ќе им кажеш не знам ја дека сте донеле таква одлука. И сега е така. Како ти тоа што праеше, нели ми пуштил писмо, ја ако му одговорам, ќе му одговорам, зависи како нели ќе процениме како... А што е промена за тоа? Зашто го менуваме тој член? И па зашто? Зошто сме се фатиле на орото со овие, со Европска комисија? Не мора да го менуваме членот уопште. И па знаеш што е работата, сега они тоа као шо име на нив оправдување, демек, они е тен јако загриза за тој член, и се, јас им предложив и целосно да го избришеме тој член, да го нема. А викаат е тен, ние месец дена дискутираме у собрание за тоа, и сега е тен политички не може да се оправдаме, значи сега ќе ти го прочитам како е членот. А па кој па не ги праша нешто за они се оправдаат, че ти ја бе, види, кој ќе ги... Кој па цела држава само за тоа звори, па они треба се оправдаат. Абе, тоа се е така, ама проблемот е што нас ни требаат за да го изгласаме, знаеш. Сега добро, вика... Добро, и како ќе биде? Значи, сега вика за вршење надзор на од член 35, а член 35 е тој член кај што вика дека специјална комисија формирана од собранието врши надзор. А собранието од редот на пратениците основа комисија составена од председател 4 члена, заменик председател и 4 заменици членови. Тоа е постоечкиот член.
Председателот на комисијата од став 1 на овој член е одредот на политичката партија од опозиција што на последните избори толку и толку освоила, се дефинира најголемата опозициона партија. И сега одлуката ја носи комисијата со мнозинство гласови, така ќе биде. Значи, тоа значи дека треба да се донесе одлука. Да, одлука во самата комисија. Ако веќе ќе донесе одлука, треба да не излезе за таа одлука. Да, да, е, па тоа е поентата. Добро, и сега што е промената? Е, па ништо... Ова е потешкиот закон што ми го кажа сега. Да, а ние има... А во новиот закон што ќе има? Во новиот, значи, ние у тој основниот текст пишувавме дека комисијата може да врши надзор без најава во било кое време тоа, во тој... избришеме тоа сега, што ќе и тоа ќе го избришеме и ќе остане дека комисијата врши над... носи одлука со мнозинство. Тоа е новиот член. А и старија беше носи одлука со мнозинство? Не, у стариот тоа со мнозинството не го пишуваше у закон. У деловник го пишуваше. Кога треба да се одговори? И па сега, вечерва. Пошо утре се бајли има комисија. Знаеш, ама треба... Така се годе. Најрелевантен, најрелевантен га не можам да донесам, затоа што не га гледам целата реченица од стариот и целата од новијата. Но, ако ти цениш дека нема да има суштинска промена во таа смисла на зборот, односно во смисла на зборот, дека они нема да може да... Не најавено, нема да може. Не најавено, тоа е да донесат одлука која што одлука ќе треба да нас да не, да не изнесат за таа одлука, да. А истовремено тоа значи дека не изнесува, дека ги прават. Така, тој случај, нека иде тоа, така и готово. Само комуњари, секунјари, ако и тоа да се служат, мати не е тоа сумнително. Така да, ништо отвори очи да не се запрстава. Ало? Ало, Мите, добро вечер, како? Добро вечер, министр. Добро. Подобро. Добро, не е многу доцна. Ако, не е проблем. Рано. Не е проблем. Абе, слушај, вика мај да се преслушам уште еднаш, сега да? Со директорот Сашо зборевме, ама друго е повеќе луѓе кога ќе чујам по околу комотен е човек. Околу законот за следење на комуникации, нели сега со договари, со комуњариве преговараме, разговараме некако да направиме да пројде, да не ни се закочи ова работа. А околу надзорот комисијата. Така. Сега они прифатија целиот тој став, кај што вика дека без најава и во полн состав се брише, да го избришеме. И практично тоа значи дека комисијата ќе донесе одлука со множество гласови и ќе не извести, и кога ќе речеме, ќе дојде. Так. Како сега што е де факто. Значи, они се за да се избрише тој став? И па не се, а тоа е компромисот. Они се да се избрише полн состав, ние сме да се избрише без најава и се за да мрднеме, а тој став е со овие два сегменти, за да мрднеме. Некако, викаме, ај, нека се избрише целиот став од членов. Да, па мислам дека е добро. И ја мислам дека е добро, му се јавив на директорот, да. Он вика, абе, ако мислиш ти дека е добро, окей, пошто излезен беше човекот, сега на законот пред него. Така, така, јас знам тоа. И вика, ако мислиш ти дека е окей, окей, а ја вака мислам дека е во ред, ама викам, чекај да чујам уште некој, знаеш. Мислам дека е окей јас. И ја мислам, оти тој член, фактички 36А што го додадовме, е тоа, дека е во полн состав и без најава и дека се носи, а они додаваат дека се носи одлуката со мнозинство гласови. Да. Инаку, они секако имаат право да, во предходниот член стои дека имаат право да контролираат, так, имаат пристап до опремата и средствата поврзани со следење на комуникации. Комисијата ја водат они. Да, ама добро, так, тоа е тоа. Так. Но ова значи дека они ќе донесат одлука и ќе го известат или министерот или директорот сега. Так. Кого и да го известат, па ние им кажуваме дојдете тој ден тогаш. И так, нормално, они се мнозинство, ќе дојдат, ќе речат, а се прислушкува цела држава, ние ќе речеме не се прислушкува так, и... Так. Мислам дека може. И толку ќе биде. Да, да, мислам дека може. Тоа би бил компромисот, знаеш, да, никакво. Да, да, да. И тоа со 24-48, што ми рековте да им може да го прифатам, ке им го прифатам. Тоа комоцијата се ја нарушуваме ние, абе, но сега... може тоа, може да го направиме тоа. Види, точно, ама мораш некако, иначе ако не ни пројде, ке ни колабира системот. Знам.
Кажи ми ти, се виде со брати? А, да. И? Да, сега проверуваме, за веќе имам суми на тој еден што би можело да го прави сето тоа. Значи он не е упознат со оваа работа? Не. Нема поема, ништо не знае, апсолутно, паднат у несвест. Добро. Него, види, знаеш што, како сега тоа да се канализира, оној први ред, тој да не дознае сега, значи? Нема. А да, кога ќе дојдат овие да видат упатени на правото место? Е, па тоа, сега, знаеш што, правото место за да го најдеме, ако кажеме само тоа е местото и сега одите само таму, да не посумњаат ме, разбираш, пошто ништо... Викам, ако е местото таму како што е, и во сега во тоа местото има некоја просторија, така, ако кажеме сега само таа просторија е слободна, да не посумња некој, разбираш, треба да знаеме точно у која просторија и како би било тоа. И ќе ти до вечер ќе ги дознаеме смените, ќе ги видиме и листите и се, и утре има он, тој што го сумњаме дека ги прави тие работи е на втора смена утре од 8 саат. И од 8 саат има таму ќе има нешто празно и сега да направиме тука на мешталка. Аха. Разбираш? Ама ќе ти се јавам ја да ми да дадеш некој со кој како. Значи вие сега нема викате за да му ја скинете на него главата, има време, ќе му ја скинете за некој. Не, тој не е битен, бе, тој ќе го тепаме на крај. Битно е ова што го говориме, тоа е лесна работа. Да, тоа е лесна работа, тој не ни е на нас битен. Битно е ова да како да го да дознаеме дека. Па ти ако можеш сега ти види вака. Ако се сомневаш на него, дали кој е тој, име и телефонски број него. Добро, е, сигурно имате вие тоа. Да. Е, па дај ми. Побирам и ќе ти го пратам на SMS, добро? Ајде. Ајде, дзирни го ова на мејлот, молим. Ајде, знам, ајде. Ајде, чао. Во? Е, Горда, што правиш? Добро, еве, подработувам, па да ти кажам, мирно некако си викам порано, ки си одам ден. Мирно, да. Абе, бедна, ова нема мрежа, па сега добив мрежа, викам, да те побрам, премиерот е на пат сеја назад, знаеш. Е, па знам, па, ја не ли ти мора да почекаме да стигне за да зборам. Знам, ја зато и пуише те подсетувам. Бе, знаеш, стигне да и не... ја ама забори за тоа да зборам. Да, не, па предпоставувам, не ти е само тоа. Знаеш, да не ја утнем, а и ја некам се у Мексико да го барам за ваква работа. Предпоставувам дека ќе се чуете, да сме координирани. Ја мислам дека ќе се чуеме чим стигну Европа. И ќе му спомнам, тоа сега како биде така. Како, ќе рече така. Да, бе, мене ми е знаеш да не ја утнам работала, сега цело време сме координирани за се, да. Мислам, нема потреба. Okay. И уште една работа да те искористам на телефон. Нели ти и премиерот се збореле за вработување нови УМВР? Да. За која бројка зборевте? Пошо има еден заклучок од влада, сите да ти ги кажат... Ја, не знам ти дали сушта која кажа бројката. Ја му кажа фијадарка. Ја слушнав, ама не знам дали таа реално има шанси годинава. А таа реално не, ама мора да треба некоја нереална за да земе на нереална. Ја знаеш како размислувам. Не ги гледаш дека така работат со нив. Да, види, ја знам работата, ама затоа да се преслушам со тебе. Ја гледам годинава ни одат вкупно 240 луѓе у пензија. Мислам дека без проблем ние 300 нови може да примиме годинава. Види, до крај на годинава. Нас ти треба само за партија сеја многу луѓе. Убака идат многу луѓе у пензија. Оперативата ни е многу опадната, а работата, т.е. обемот на работа, многу зголемен. Зголемен, да. Тоа знае со овие... Да, све што си има, да. Така да ги наречам, да. И ние мораме да направиме оператива. Што значи, мене едно 100 души само за Убака ќе ми треба само за оператива, да знаеш. И па, знаеш како... Да, мораме да ги створиме, мораме одно да ги даеме на обука и мора да направиме нов кадар, затоа што... Готови сме, ќе ни дадат овие, да знаеш. Да, ја знаеш како размислував. Например, Пашка, мислам дека мораме и специјалци да ги појачаме. Тоа бека ќе примеме носе, ние ќе примиме, плюс ќе отидат нови стариат и па не сме направили ништо. Да, што значи цифрата ако уљеварка, о 1000 души, ние да примеме УМВР... Ама мора никако да ја распоредиме, не да ја кажам ја реална, туку е потребна. Тоа не е, тоа е потреба, не е, тоа сега ние да се не, бе, не е нешто ние да форсираме, него поентава е да направиме распоред, да речеме до крај на годинава 300, да, првите 6 месеци од наредната уште 300, знаеш, оти реално сега кога ќе кажеш на влада 1000 души очи ќе ти извадат, не разбираш? Сето ова докажува дека ниту имало странски служби, ниту тактички опреми, ниту жолти комбиња што прислушувале.
Исто така ова докажува дека ниту Заев, ниту Верушевски можел да влезе во систем и во толков обем да прави прислушување на граѓани на Република Македонија. Ова е возможно само од страна на државните институции, со опремата што само државата ја поседува и конектирана со телефонските оператори. Каде е дозволено премиер да ја лаже јавноста дека странски служби го прислушкуваат народот на Македонија и на крајот зошто? За да барат тие странски служби техничка влада и предвремени избори? Сега, почитувани граѓани, почитувани представници на меѓународната заедница, јасно ли е зошто Собраниската комисија за надзор над работата на УБК и на Агенцијата за разузнавање не може да биде дел од решението на овој огромен скандал со прислушувањето во Република Македонија? Ниту пак каква било анкетна комисија би дала резултат за разрешување на кризата? Ова е скандал што ја надминува и американската афера Watergate. Таму падна оставка од американскиот председател Никсон, додека во Македонија босовите Груевски и Мјалков и по три месеци од отварање на аферата како крлежи се зграчени за фотелиите што им обезбедуваат пари и моки. Ова зло мора да прекине. Ова зло да не дозволиме повеќе да се повтори во Република Македонија. Ние продолжуваме понатаму.